Почитувани гледачи, добра вечер. Добре дојдовте во најновото издание на интернет политичкиот магазин Трета порта. Во оваа емисија ќе зборуваме за неколку теми, меѓу кои е и онаа неизбежната за работата на специјалното јавно обвинителство, но тука ќе зборуваме и за оние немили настани кои се случија околу поставувањето на 50-метарскиот крст во Скопската општина Бутел и претходно по поставувањето на двоглавниот орел во Скопско Топанско поле. Почнуваме со работата на специјалното обвинителство кое се жали на обструкции од страна на институциите и од страна на Скопскиот кривичен суд. Ова е еден од насловите. Специјално јавно обвинителство, институциите ја обструираат нашата работа. Специјалното јавно обвинителство преку соопштение до јавноста се пожали дека судот, јавното обвинителство, Управата за безбедност и контраразузнавање и други институции ја отежнуваат нивната работа. Јавното обвинителство за гонење на кривични дела поврзани и кои произлегуваат од содржината на незаконското следење на комуникациите ја известува јавноста дека побарано е одлагање на главната расправа за предметот пуч од страна што и покрај тоа што беше побарано од судот копија од сите докази кои се потребни за да може ова јавно обвинителство да се впушти во главна расправа, сепак до денес судот не постапил по ваквото наше барање, се вели во соопштението на специјалното јавно обвинителство. А за работата на Катица Јанева пишува Ерол Ризаов, долгогодишен новинар и аналитичар, кој вели дека допрва следуваат големи работи кои ќе произлезат од работата на специјалното обвинителство. Колумната на Ризаов е насловена во тој стил "Затишје пред голема бура". Сите што мислат дека без правен судски епилог ќе заврши Титаник, набргу ќе се убедат дека се уште не се случил кобниот судир со Сантата мраз, чија големина под водата е цела планина која се уште не се гледа од ова растојание. Набргу, покрај извештајот за работата на специјалното јавно обвинителство, се очекува да уследат и истражни постапки и обвиненија кои ќе го расчистат патот кон воспоставување на доверба во обновата на правниот систем и владење на правото. Ако продолжат и натаму обструкциите на редовното обвинителство и судовите диригирани од владата и раководството на ВМРО ДПМН, можни се и други промени кои ќе овозможат непречена работа на специјалното јавно обвинителство. Следното изненадување може да биде уште пошокантно од Титаник, бидејќи се стега обрачот околу носителите на криминалот и корупцијата. Ваквите навестувања не се шпекулативни, бидејќи загриженоста и на Брисел и на Америка за работата на специјалното јавно обвинителство и на Катица Јанева повеќе не се искажуваат во дипломатски ракавици, туку многу јасно и без влакна на јазикот. А за работата на судовите и околу одлуката на Уставниот суд за да се овозможи на председателот да помилува осудени за изборни измами, околу таа одлука имаше и протести пред Уставниот суд. Сега за тоа пишува Дарко Јаневски, главен и одговорен уредник на Дневник. Јаневски вели дека сите овие протести потекнуваат од иста кујна и тоа според него е организацијата Отворено општество или попозната во јавноста како Сорос. Јајцата на Сорос е насловот на колумната на Дарко Јаневски. И во неа Јаневски вели: Значи километри сме далеку, прво од одлука на Уставниот суд, а уште повеќе километри сме далеку од тоа дека Иванов би ја применил можноста што би му ја дала предпоставената одлука. А медиумите кои се финансираат со американски, британски, холандски и германски пари веќе создадоа атмосфера како Гордана Јанкуловска и Миле Јанакиевски да се осудени, а председателот Иванов да донел акт за нивно помилување. Како ова функционира од аспект на медиумските стандарди,
Нели наводно за нивно подигање странски влади ја финансираат секоја повраќаница во Македонија е посебно прашање за кое одговор веќе се знае. Ваква мизерија, господо амбасадори, ниту имало, ниту ќе има. Интернет страниците на ВМРО може само бурек да им купуваат и вода да им носат на овие вашиве со македонски пари. Тоа го пишува Дарко Јаневски. А најмногу реакции не делава на интернет порталите, на интернет страниците, на социјалните мрежи, на Facebook, имаше околу настаните кои се поврзани со поставувањето на орелот во Скопско Топанско поле и со најавата за поставување на 50 метарски крст во Скопски Бутел. Околу ова има многу реакции на социјалните мрежи, но една се издигнува од сите тие, а таа е на отец Пимен, владика на Македонската православна црква, кој често реагира за некои општествени појави, овој пат пишува за крстот, а после пишувањето на отец Пимен има други реакции кои ги видиме. Имено отец Пимен е повикан и од еден пратеник за своето пишување. Инаку отец Пимен многу често се обраќа преку својата Facebook страница, каде ги кажува своите размислувања и ги споделува со јавност. Еве го Facebook профилот на отец Пимен. Тука значи има доста објави. Еве ја и објавата на пратеникот. Јас сакам да ја најдеме оригиналната негова објава, значи не тие што се подосна преобјавени. Еве да речеме, ова е оригиналот. Океј, се предавам. Морав. Бидејќи испаѓа дека јас не сум знаел дека крстот бил христијански символ и дека неговата спасителна улога во нашите животи е право пропорционална со неговата големина и висина. Ама дека не сум знаел ни самиот што сум сакал да кажам, ама ете, од друга страна испадна дека има луѓе кои не само кодот на Да Винчи го открија, туку и кодот на Пимен. Замислите, владиката не го почитува крстот, и тоа не е обичен мал крст, туку крштиште од 55 метри. Можете да замислите каков е мојот став според нив за сите посетни крстови, нели? Туку бидете ми живи и здрави и носете си го крстот на плеките. Еве и јас ке го понесам овој и на своји плеки и на своја душа. А кога се носи крстот се примаат и навреди и плукања и исмевања. Така барем не учи Евангелието. И ај сега наградно прашање. Кој повеќе го возлюбил крстот? Оние што плукаат или оној што прима плукања? Тоа е тој Facebook статус. А на ова пишување на отец Пимен возврати Димитар Стевананџија, пратеник во Македонското собрание, кој на владиката Пимен му порача да не води политика, туку ако сака да биде политичар, да ја соблече мантијата. Еве една од објавите: Стевананџија до Пимен: не бива да си истовремено и политичар и владика, созри за улогата која треба да ја имаш. Прво, не те личи како свештено лице, а најмалку како владика секојдневно да се препираш со кој ќе стигнеш. Едно време се препираше со ВМРО ДПМНЕ, сега со Тодор Петров, а попат и со илјадници граѓани кои не мислат како тебе. Свештено лице си плюс владика, а не си новинар ни политичар, ниту аналитичар. Ако не си задоволен од работата како владика, чесно е да ја соблечеш мантијата и да отидеш во политика, искажувајќи политички ставови. Секој ден, па може да се пробаш и на избори, и доколку те изберат, смени нешто, тогаш ќе имаш легитимитет за тоа. Ако сакаш, можеш да отидеш и во СДСМ или во некоја друга партија, ама и владика и политичар не бива истовремено. А јавно се збори дека пред да се запопиш, си бил во некој месен комитет на ВМРО ДПМНЕ во Ресен или таму некаде, пишува Стевананџија. Ете, тој е одговорот на претеникот на ВМРО ДПМНЕ Димитар Стевананџија до Пимен.
Нова реагираше професорката Мирјана Најчевска, која често пишува кога има прекршувања на човековите права, а овој пат пишува за овие прозивања до владиката Пимен. Професорката вели: прво им пречеа сите припадници на опозициони политички партии, па им пречеа сите невладини организации, па им пречеа професори, студенти, лекари, наставници, ученици, па им пречеа представници на меѓународната заедница, сега им пречат и свештеници. Им пречи апсолутно секој кој ќе изрече критика, кој има поинакво мислење, кој не сака да биде унифициран во стадото со еден пастир. Дајте луѓе да ги вратиме во ученички клупи и да пробаме кецарошите да ги научиме барем на елементи на демократија, ете колку да знаат. Тоа е ставот на професорката Најчевска, а Оливера Доцевска, адвокат, има еден интересен повик, овој пат до председателот Ѓорѓе Иванов, таа се повикува во основа на неговите ингеренции и тој повик е во насока на подигањето на верски и национални символи. Еве, тоа е јавен повик, како што напишала Доцевска, до таткото на нацијата и врховниот командант на Република Македонија, председателот Ѓорѓе Иванов, вели вака: С огледа таквите објекти не допринесуваат кон нормален и достоинствен живот, ниту кон благосостојба, мир и стабилност. Барем засега, но сосема обратно, ниту пак даваат надеж, верба и утеха во овој миг, туку се злоупотребуваат целосно за одржување на немир, нестабилност, несоживот и криминал. Упатуваме јавен повик до таткото на нацијата и врховниот командант, председателот доктор Ѓорѓе Иванов, и предлагаме подпишување на меморандум кој ќе има и законски последици, мораториум на градење и поставување на такви објекти во период од 10 до 20 години од сите политички верски субјекти на Република Македонија кои имаат најголемо влијание и по структура и по приврзаници. Тоа го пишува Оливера Доцевска. А како што е познато во јавноста, после осветувањето на крстот во Бутел имаше физички напад на председателот на Светскиот македонски конгрес Тодор Петров. Потоа имаше и објави од дел од медиумите дека со овој напад врз Петров е напад и врз Република Македонија, дека тоа е напад врз македонскиот народ. Сега има реакции околу ова. Еден е на Мариглен Демири, граѓански активист, и тој се обраќа преку својот Facebook статус, но потоа тоа е превземено од други медиуми, како во овој случај од порталот Либертас. Насловот е: Шамарите и топаниците се резултат на вашата политика преполна со лицемерие и национализам, ситно партиски интерес и криминал. Па Демири пишува: Вие не сте репрезент на Македонија, туку сте репрезент на некоја ваша идеја за Македонија, која што изгледа онака како што ја опишав. Таа идеја ја обескичми и ја девалвира секоја демократска и слободоумна идеја за Македонија. Од неа создаде трло на изгубени мастадони и клитиглави ноеви кои најчесто главите им се во песок. Таа идеја за Македонија не е Македонија. Ќотекот врз вас е ќотек врз делката на вашата партија со вашиот коалиционен партнер, кои исто колку вас лицемерни од една страна го гласаат крстот на Совет, а од друга страна протестираат, бичим револтирани. Избеше стил случајот и со цар Душан. Тоа го пишува Мариглен Демири. А Џабер Дерала од невладината Цивил вели дека тој се плаши дека овој случај на насилство не е прв, а не е ни последен. Насловот на Дерала е дека Груевски е инфантилен и неодговорен, но не помалку опасен. И тоа е само почеток. Политичкиот естаблишмент на Македонија, кој се уште располага со парите на сите граѓани и граѓанки, а со душите, умовите и судбините на многумина, се служи со добро познатите методи на подземјето и со јазикот на бандите, ќе ја продлабочи агонијата. Јас само се надевам дека нема да им успее.
Не овој пат, морбидно, но надеж за тоа луѓето нема да го купат крвавиот трик ми дава реакцијата на Кумановчани во мај минатата година, кога се водеше 48-часовната мала војна со терористичка или криминална група во Дивонаселје. Трагедијата во која загинаа 8 полицајци од различно етничко потекло, од кои едниот од истата етничка заедница како и напаѓачите, не внесе раздор. Тоа го пишува Џабир Дерала. А претседателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски доби шанса да одговори за овие прашања, меѓу кои и на директно новинарско прашање дали тој мисли дека владеачката партија го уништува со животот и внесува немир и раздор кај граѓаните со поддршка на подигањето на верски и национални символи. Оно што е интересно е дека во моменти кога владеачката ВМРО ДПМН им брои секунди на медиумите за тоа колку тие известуваат во насока, како што велат, во искривување на тезите на ВМРО ДПМН и во насока на величање на СДСМ, како што велат, и меѓу тие медиуми 24 вести на кои се бројат секунди, кога претседателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски доби шанса да одговори на редица прашања, тој одговараше со да и со не, или со одговор јас за тоа имав став во 2009 година. Така Груевски запрашан дали владеачката партија го уништува со животот, значи одговори едноставно со не. Да видиме дел од тие пишувања и од реакциите за тие одговори или не одговори на Груевски. Еве еден од текстовите кој е објавен по тој повод. Насловот е Груевски на незгодните прашања одговара со не и со имам исто мислење како во 2009 година. Еве транскрипт од прашањата. За разлика од овие теми, тој детално одговараше на прашањата за владините проекти. Изјавата е по промоција на новите наслови во читалната 1000 книги. Еве како течеше разговорот за помилувањето. Кој е вашиот став за помилувањата? Јас имам исто мислење како што имав во 2009 година, а тоа е дека тоа е тоа што практично го имав тогаш во 2009 година, тоа што го имав во 2009 година. Дали може да го повторите? Ќе може да го најдете во вашите архиви, е одговорот на Груевски. Значи тоа се одговорите на претседателот на ВМРО ДПМН, а сега за ова пишува Бранко Тричковски, новинар, кој вели: Груевски не знае што мисли денес, ама знае дека мисли исто како пред 7 години. Го послушав бившиот премиер и отидов во архивата да видам какво било неговото мислење за помилувањата во 2009 година. Не поради тоа што ме интересираше неговиот став за помилувањето, тогаш туку затоа што самиот рече дека ако видам што мислел пред 7 години, ќе знам што мисли сега. Тоа е мощна и интересна методологија. Така и Меркел, кога новинарот на Франкфуртер Allgemeine Zeitung ја прашал што мисли за бегалската криза, таа му рекла: "Немам поим, господине, ама знам дека истото мислење го имав уште кога живеев во Демократска република Германија. Ке бидете ли љубезни да проверите во вашите архиви, баш сум љубопитна да знам што сум мислела пред 30 години и што мислам денеска." Се очекува и Хојд да добие сличен одговор на прашањето дали тој лично, неговата влада и ВМРО-вската инсталација од правосудниот систем ја заебаваат специјалната обвинителка. Не би можел да ви кажам, господине Хојд, но знам дека истото го мислев уште кога во жолтото комбе бирав джабалак плацеви на водно и кога со Миле ја договаравме провизијата со кинезите. Тоа го пишува Бранко Тричковски на негов остар јазик. Некогаш исполнет и со мали вулгарности, но тоа е дозволено во колумните. Арсен Заколи, политички аналитичар, пишува сега на Facebook. Повеќе од 5 милиарди евра украдени не прават нервозни колку едно тенеќе од 200 евра и крст од 2000 евра.
да не се расправаме, јадете вазелин. И ќе видиме уште една содржина на оваа тема, тоа е еден напис на Утрински вестник, кој едноставно и јасно вели: работа и соживот наместо орли и крстови. Денови во Чајрево во Бутел не престануваат граѓанските дебати дали на тамошните жители им се потребни орел и крст. Граѓаните тврдат дека никој не ги информирал за градбите, ниту пак дошол да ги праша што сакаат да им се изгради во општината. А повеќе сакаат фонтани, паркови и клубови за дружба, отколку вакви символи што разединуваат. Сметаат дека изградбата на овие символи, како што велат преку ноќ, само зборува за тоа колку политичарите се очајни и не им е грижа за народот, па не го ни прашуваат за ништо. И чаирчани и бутелчани сметаат дека политичарите, грижејќи се само за себе, не гледаат дека на граѓаните главно им треба вработување, екзистенција, здрав здравствен систем, а не некакви верски или национални символи. Во јавноста имаше една бура на реакции околу една тема која ја открија колегите од Телма, а тоа е дека продавач на мароли, кој ги продавал коприви и мароли, кој ги продавал нелегално според властите, од судијата бил казнет со 150 евра казна која човекот нема да ја плати. Има доста реакции околу оваа тема, особено на социјалните мрежи. За 15 коприви, 20 мароли, 150 евра казна. Милорад Георгиевски секој ден оди на пазар со снопче коприви кои ги продава 20 денари, од нив носи леп на семејството. Цел ден седи на пазар за 200 денари, сопругата не работи, а со него во семејната куќа во Лисиче живее и синот со семејството. Освен за копривите, ќе треба да плати казна и за 20 мароли на бабата која продавала до него, но кога видела дека има инспекција избегала. Казната му е изрекол судија за прекршоци и сега Милорад се чуди како ќе ја плати, но не се откажува од работа. Тоа е таа тема. И како што кажав, најмногу реакции на социјалните мрежи на Facebook, одиме со колегата новинар Филип Нацовски, кој пишува: казнија Чичко затоа што продавал 15 коприви и 20 мароли за да прехрани дома семејство. А говедата што украдоа и изнесоа државава милиарди, кој ќе ги казни? Ристо од припор, Раткапна од Кондово. Исто така на Facebook пишува Томе Мурадинов на својот Facebook профил, вели: ВМРО ДПМН праќа инспекции по нивите и бавчите, сите кои имаат мароли или коприви ќе бидат казнети со 150 евра. Остваруваме. Уште една реакција на Facebook, Маријан Верстој Стефановски: граѓаните ќе му ја платат казната на човекот кој продавал мароли. Граѓаните веќе ја плаќаат казната на човекот кој им ја украде иднината. И ова пишување доаѓа, се разбира по веста, дека граѓани се само организираат да му ја платат казната од 150 евра на господинот од Лисиче кој е казнет за тоа што продавал коприви и мароли. А за правдата и правото пишува и професорката Тања Каракамишева, но таа има очигледно прилично различно мислење од овие граѓани. Професорката вели: транзицијските джелати и джелатки зборуваат за правда и за право. Најновото хорско гракање на седите гаврани и по некоја полуседа кон седа гавранка е дека во Македонија нема правда, нема право, нема устав, нема закон. Во меѓувреме забораваат дека токму тие со своето гракање го оневозможуваат функционирањето на правната држава, каде согласно уставот, институциите и државните органи треба да го имаат последниот збор за тоа што е право, а што не право.
Институциите и државните органи, а не напуштените и залутани во просторот и времето гаврани, треба да го водат поредокот и треба да не чуваат од неправото што тие ни го сервираат, за да се дограбат до уште една мрша. Како да заборавија овие транзицијски джелатки што за нив во времето, кога тие ни продаваа памет, беше право и правда. Ете, тоа го пишува професорката Тања Каракамишева. И емисијата ќе завршиме со две содржини кои се однесуваат на пораки кои ги упати до политичарите посредникот во преговорите Питер Ван Хауте, кој вели дека политичарите во Македонија во основа не знаат што е демократија. Па Ван Хауте вели 14 златни правила за политичари. Се разбира дека немаме толку време да ги прочитаме сите, но еве првите 5. Земете мала пауза да ги научите овие правила кои се искрени и од срце. Кажувај ја вистината секогаш и секаде. Не заборавај, граѓаните имаат право да знаат, исто така и медиумите. Не им ги земај парите на граѓаните, те им припаѓаат ним. Не ветувај го тоа што не можеш да го исполниш. Ете, тоа се дел од препораките на Ван Хауте. А за Ван Хауте одговор има Александар Бичеклиски од ВМРО ДПМН, партијата која кажа дека нема да седне веќе со него на маса и дека нема да преговара доколку Ван Хауте е посредник. Па Бичеклиски вели 14 златни правила до Ван Хауте. Значи директен одговор. Земи си време да се купиш карта во еден правец. Не лажи секого и секаде. Не си го злоупотребувај гостопримството, ако сме љубезни, не значи дека сме глупи. Исто и медиумите. Не земај дневница 900 евра ако не работиш ништо. Тоа го пишува Бичеклиски. Почитувани со овие 14 златни правила до политичарите, но и од политичарите до порачувачите, ја завршуваме оваа трета порта. Емисијата гледајте ја секоја среда во 19 часот и 15 минути и не заборавајте дека трета порта не ви кажува како да размислувате, вие прекажуваме целосната слика, заклучоци носете сами, останете и со програмата на 24 вести.